Сега Спахиу таму остана да лежи по тој дуел србијанец, продолжува акцијата, Булатовиќ. Сега Бошковски кон Ивановски е можност. Добра позиција, Спировски, 1 спрема 0 за Пелистер, 36-та минута од натпреворот. Е, она што зборував, Пелистер може вака во вакви ситуации, иако не беше класична контра или некоја брза топка, одлична акција, три-четири додавања и ова беше најдоброто, најфудбалското што досега го видовме во ова прво полувреме. Повторно Спировски, како и минатиот месец, кога Пелистер тогаш во седмата минута дојде до водство, еве го Стефан Спировски погодува и за него тоа е четврти гол во годинашнава сезона. Спировски за Ивановски, нововлезениот играч. Тоа е Стефан Ивановски, а во шпицот Мирко Ивановски ја пропушти оваа топка, сега шанса за Ибраими, кој што погодува за 1-1. Е, што значи таа грешка што ја направи капитенот на Пелистер на половината на Шкендија, остави многу простор, одземена топка и доаѓа до израмнување тимот на Шкендија во 43-тата минута на натпреворот. Не видов за кого е посветата овој дрес на Бесарт Ибраими. Казнета одбраната на Пелистер, која што овој пат не успеа да. Долг ангажман. Топка кон Ензенгве. Чисто таму и извонредно го одигра овој меч Христијан Гроздановски. Мајсторски во одбраната. Да видиме Ристовски. Може ли да соберат сили за контра? Кај него секогаш има енергија. Ристовски нема да бие. Одлична позиција. Керим сам. И 1 спрема 2 на истекот на втората минута од судиското надополнување. Екипата на Пелистер доаѓа, па можеби и до победа, затоа што веќе тече последната минута од натпреварот. Фантастично деби ќе биде ова за Маријан Секуловски, 53-годишниот стручњак на клупата на Пелистер, четврти погодок за Вилдан Керим. Ова е секако и најважниот и за него и за Пелистер, затоа што има серија од седум на